Интервю. Амбасадите знаја за бунтот на СДСМ. За Мендух, Тачи Црвенковски е политички дилетант. Зошто за опозицијата партиските членови се херои, а неутралните се идиоти? Кога децата на политичарите се цел на политички игри, внимавајте што објавувате на Фейсбук. Од Белград до Солун преку Вардарска долина, кинеско сценарио за балкански бизнис. Некои заминуваат, некои не можат без неа, зошто диаспората се враќа во Македонија. Со новиот број на неделник од Република подарок православно календарче. Од сега бидете со нас и на интернет порталот republika.mk. Новиот број на Република излегува на 11 јануари.